Општина Виница се приклучува кон хуманата мисија за помош на настраданите во Србија и Босна. Со шлепер 25.000 литри минерална вода, како и храна и облека, локалната самоуправа на чело со градоначалникот Емил Дончев и во соработка со Црвениот крст ја покажаа хуманоста на дело. Денес од Виница испраќаме еден камион со 25.000 литри вода. Вчера замина еден камион со облека, а утре и наредните денови ќе пробаме да обезбедиме и храна и парична помош заедно со Црвениот крст од општина Виница. Виничани уште еднаш докажаа дека се хумани луѓе, а можеби во овој момент најхумани од регионот, велат од Општинската организација на Црвениот крст. Секојдневно кај нас пристигнуваат нови донации и досега веќе имаме испратено големи количества вода, храна и облека за Србија и Босна. Во вторникот е испратена првата поголема пратка, перманентно од недела наваму по еден камион од кондитерските производи на Мак Прогрес беа донирани. Директно ги препраќаме во собирниот центар во складиштата на Фершпет Македонија, од каде отидат, а другите пратки ги праќаме до централниот склад на Црвениот крст на Република Македонија во Момин Поток во Скопје. Овај, користам прилика уште еднаш да апелирам дека најверојатно и облеката и обувките ќе бидат потребни за настраданите региони, меѓутоа во овој момент да обрнеме повеќе внимание на исхраната, вода за пиење, средства за хигиена, средства за прочистување на водата и други кои се во моментот понеопходни. Акцијата трае до 31-ви овој месец и до тогаш сите граѓани кои сакаат да донираат средства во рамките на своите можности, тоа ќе можат да го направат секој ден во било кој термин во просториите на Црвениот крст во Виница.